Erasmus Plus, програмата на Европската Унија за образование, обука, млади и спорт, започна да се имплементира и во основните училишта и градинката во Община Чешиново, Облешево. Основното училиште Страшо Пинџур во Чешиново беше домакин на работилницата, што се одржа со цел објаснување на програмата, целите на истата и придобивките од нејзино имплементирање за училиштето. Предавачи беа представници од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност од Скопје, а акцент беше ставен на ЕУ иницијативите Европас, Евридика и Етвининг. Целна група се наставници и раководните лица на основните училишта во општината и од детската градинка. Сметаме дека оваа работилница ќе влие за аплицирање на повеќе проекти и размена на искуства со наставници и училишта од надвор од државата. Сметаме дека е можност наставниците да се запознаат со овие програми и да ги прошират своите познавања во делот на апликација и воспоставување врски со училиштата надвор од државата. Па имаме повеќе идеи за проекти. Од оваа година нашето училиште е добитник на зелено знаме, значи станавме еко училиште, така да планираме идните e-twinning проекти кои што планираме да ги реализираме да бидат од делот на екологијата. Главната цел на Erasmus Plus програмата е да одговори на повеќе предизвици кои што се однесуваат на борба против зголемувањето на невработеноста, особено меѓу младите лица, развој на социјалниот капитал, промоција на систематските реформи во земјите за демократски живот во Европа, активно граѓанство и развој на спорт и спортски активности.